vojna agresija ili kampanja, humanitarna intervencija na NATO ili samo potvrda na svoje to postojenje. I deneska, 20 godini po NATO bombardiranje to na Sojuzna Republika Jugoslavija, nema soglasnost kaj nitu jedna od stranite za vojenata akcija. Bo isto vreme, se ušte nema dogovor među Srbije i Kosovo, koji deneska pregovara, no sega vo Brisel, otkako političkiot net dogovor vo Rambuje, ги донесе бомбите над Србија. Председателот на тогашната сојузна влада на Југославија Момир Булатович за радио Белград вели: «Иако имавме сознанија дека ќе дојде до агресија, мислевме дека НАТО има војничка чест и дека нема да напаѓа цивилни цели. Тој се сеќава на невозможните услови од представниците на меѓународната заедница». Во Рамбује ни беше понуден политички договор кој нашата делегација го прифати, но албанската не. Но таа хартија беше веднаш повлечена, пошто беше донесен документ кој го напиша Медлин Олбрајт, кој ако го прифатите, ќе дојде до НАТО окупација, а ако не го прифатите, тогаш НАТО ќе ве нападне со намера да ве окупира. Булатович денеска вели, ке беше подобро да се прифати било што, отколку тоа сурово бомбардирање. Ние не водиме војна, но сме повикани да пронајдеме мирно решение за Косово со воено оружје. Ова пак се зборовите на германскиот канцелар Герхард Шредер на 24. март 1999. година, кој го објави учеството на Германија во воздушните напади над Југославија. Интервенцијата на НАТО, која траеше 78 дена, беше првата оружена агресија во Европа врз една суверена држава после Втората светска војна, која започна со кршење на меѓународното право, односно без согласност од Советот за безбедност на Обединетите нации. Началникот во Центарот за разузнавање во 1999-та, Аврам Израел, денеска белграѓани го викаат «добар глас во зло време». Тој во текот на 78-те дена бомбардирање одлучува Чуваше за тоа, дали, кога, сигналот за тревога треба да биде вклучен. Денеска смета дека требало да биде построк и да инсистира луѓето да одат во засолништа, но целата ситуација ја спореди со Хомеровиот теп Одисеја. Тада, са овом памеќу и овим искуством, после 20 година, заиста ми е жао зашто што нисам био директни, што нисам био наредподавни, што нисам више инсистирао да луѓи одлазе у склоништа. Имали сте ситуацију ко Одисеј да се преко дана правила атмосфера да се иду у склоништа, се заштите људски животи, јер то једино оно што имамо, онда би се пред веќе окупљали људи на трговима, на мостовима, певали и расплели оно што е Пенелопа стварала. То је био један тренутак кој није био добар за граѓане, кој није показио ону праву меру опасности која је вребала целу Србију. Белград најмногу жртви имаше во зградата на Радио Телевизија Србија. Во бомбардирањето загинаа 2500 луѓе, претежно цивили. Околу 10.000 беа ранети, а материјалната штета се проценува на повеќе од 400 милиарди американски долари. Користено е забрането оружје, проектили со осиромашен ураниум, графитни и касетни бомби, паѓаа врз инфраструктурата и после бомбардирањето, со резолуција на Обединетите нации Косово и Метохија останаа под суверенитетот на СР Југославија. Косово прогласи независност 2008. Повеќе од 100 земји го признаа за држава. Српскиот политички врв избра земјата да биде воено неутрална. Велат, нема да станеме членка на НАТО сојузот, макар да сме последната земја во Европа која не го направила тоа. Денеска во центарот на Белград гореа знамињата на НАТО и на Европската унија. Српската радикална партија организираше протестен марш. Ово мислимо о Европској унији. Ово мислимо о НАТО пакту. И желимо да што пре изгоди да га нема. Човечанству НАТО пакт није потребан.